И граѓани од Скопска ки се лава да реагираат дека се наоѓаат во списокот на спорни, односно фантомски гласачи. Тие се дел од 39.000 кои ќе мора да се пријават во ДИК доколку сакаат да бидат на избирачкиот список и да го остварат своето право на глас. Велат дека досега немале проблем при гласањето. Не знаат како може да бидат фантоми, бидејќи сите се со валидни документи. Потврдуваат дека ќе ги следат препораките на ДИК и ќе пополнат пријава. Вие сте еден од тие фамозни фантомски гласачи. Како дознавте за дека сте во оваа листа? Јас дознав преку Државна изборна комисија, прочитав на сајтот кој беше ставен. Бев изненаден, навреден, да кажам, не разбирам зашто би бил фантомски гласач, затоа што сепак 43 години живеам, работам. Јас своето граѓанско право сакам да си го задржам и апелирам до сите кои се ставени на листата да го направат истото. Според списокот, најмногу вакви гласачи има во Чаир, потоа Тетово, Гостивар, Саре и Куманово, каде што има 2074 спорни гласачи. Интересно е дека меѓу овие фантоми се најдува и јавни личности, како новинарот Ерол Ризаов, неговиот син Горан, Ивона Талевска, професорката Мирјана Најчевска, пратеникот Павле Трајанов, како и поранешниот пратеник Гордан Ѓорѓиев, и сестрата на Радмила Шекериска меѓу фантомите. Од ДИК велат дека активната регистрација за сега добро тече. До сега 122 граѓани се одвиле на повикот и пополниле пријава. Дел од нив тоа го направиле електронски, а дел биле до подрачничните единици на ДИК. Еден од првите кој што се регистрираше за да може да гласа е пратеникот Павле Трајанов.